Ова се држаче за инфузија и медицински колички. Овие инструменти ќе бидат испратени на детската клиника, односно во одделот за онкологија и хематологија. Иницијативата во која се собраа 202.000 денари беше организирана од граѓаните на општина Чаир, кои го организираа мини-маратонот. Со собраните пари, граѓаните купиле 10 држачи за инфузија, 4 колички, од кои по 2 за во болница, а 2 за надвор од неа, 2 шкафчиња и 2 колички за инструменти. Со останатата сума, граѓаните купиле пакетчиња за деца, чаршафи, пижами и книги. Шефицата на одделот за хематологија, Ката Мартинова, вели дека овие средства биле повеќе од потребни, но додава и дека на одделот му треба целосно реновирање, бидејќи не ги задоволува потребите на пациентите. Потребни се такви комплетни реновирања на тоалети, на кречење, така комплетно реновирање на просторите во кои што децата кои што се лекуваат со малигни болести престојуваат подолго време. Така да треба да им се обезбеди во секој случај добри услови, затоа што периодот на престој во текот на нивното лекување не е краток. Значи, изнесува некогаш и по неколку месеци. Според дел од родителите, услугите се многу скапи. Многу скапи се услугите. Ако можат некако цената да ја намалуваат, зашто немаме ние пари, ние немаме голема плата. Па се плаќа 1500 денари за детето, а за мене 2000 денари. Од Универзитетската клиника за детски болести велат дека ова е прва донација што доаѓа од организација на некој маратон.